Стојан Рашков е нов претседател на Младите социјалдемократи од Кочани. Така одлучија педесетината делегати на годишното изборно собрание, што викендот се одржа во салата на Советот на општината. Поддршката за Рашков беше едногласна и тој ќе ја води младинската организација во наредниот двегодишен мандат. Претходно на работниот состанок беше даден извештај за работењето на локалниот клуб за 2012 и 2013 година, што според досегашниот претседател Александра Андова содржал голем број активности. Младите социјалдемократи ги поздрави и потпретседателот на Социјалдемократската младина на Македонија, Марио Михајлов, кој рече дека тие се меѓу поактивните во државата и како клуб се добра база за нови кадри во партијата на која и припаѓаат. Новиот претседател на локалниот клуб рече дека активностите ќе продолжат со истиот интензитет, посебно што престои предизборен период. Пред присутните изложи и дел од програмските цели што во наредните две години ќе ги исполнуваат како подмладок. Како политички помладок планираме првин да елиминираме политичката омраза која што владее помеѓу политичките субјекти во општината Кочани, односно планираме политичката култура да ја подигнеме на повисоко ниво и исто така планираме заедно со останатите политички подмладоци во општината да се натпреваруваме со идеи, со проекти за подобро, поубаво и попросперитетно Кочани, а за активностите и акциите на локалниот клуб јавноста ќе биде благовремено известена наскоро. Рашков рече дека локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од Кочани и понатаму останува со отворени врати за сите млади луѓе кои чувствуваат потреба да ја покажат својата политичка определба и да помогнат во активностите. На годишното изборно собрание делегатите едногласно ја усвоија и предложената листа од 18 членови за извршниот и пет членови на надзорниот одбор на локалниот клуб на Младите социјалдемократи од Кочани.